Ехе, здраво. Како сте? Добри сте? Морам да ви се пофалам. Ова е пакетот Тему. Денеска ми стигна и да видиме шо ми имаат испратено од оно што го нарачав. Најпрво, пошто сум тениски фан, ова ми е стварно нешто прекрасно. Ова е капа. Знаеме кој е најјак тениски турнир, Вимблдон. Ја има во разни бои, меѓу другото, јас си нарачав бела, пошто белата е заштитна, нели, боја на Вимблдон. А, освен Вимблдон, ги има и другите Гренд Слем турнири, исто капи од Австралија Опен, од Ролан Гарос и од US Опен и многу други капи и други формати, што сакате. Еве како изгледа, значи, спремни сме за тенис. Ова е стварно екстра. Ајде видиме сега тука што има. Каде е капот? Тука се и патики. Ова се екстра патики за тенис. Си ги нарачав исто бели. Многу се добри, квалитетни, екстра изработени. Погледнете на што личат. Баш ќе бидат супер во овој стил. Еве другата, стварно се фанси, нема што. Топ. Ова е супер. Друго. Е, ова ми е посебно, сум многу задоволен и радосен што си го нарачав. Знаете дека јас сум мистер Бренд, првиот YouTube диџеј. А ова е баш еден фанси сет. Диџеј сет. Е, гледате како изгледа. Баш е екстра. Ако си го ставаш и си пушташ музика, си правиш филмови, е многу квалитетно, гумено изработено. Може да се става секаде. Баш е супер. Друго што нарачав. Многу производи нарачав. Е, ова е на екстра радио за у кола, преку Bluetooth се става на греачот, на тоа пуначот што е. И има и FM радио, можеш да се пушта на разни начини. Сега ќе пробаме да го отвориме. Ако добро ги има спакувано работите, ала овде е, значи. Ова беше на попуст. Баш е супер малечко, тука си го ставаш, си има и дисплејче на ова пуначот и тука си имаш музика и може и телефон да користиш преку мобилниот, можеш и преку Bluetooth да слушаш музика. Баш е екстра. Друго што нарачав и што видам не видам, ова е одлична лупа за зголемување при читање. Тоа е, значи, многу добар, корисна работа. Исто. Нема што немаат од видео во локомотива, секоја чест нека им е. Е, ова е нешто што се користи у кулинарството. Многу вредна работа. Е, значи, буквално лупач не е, него е остранувач на семки, у средина вака. Може на пабури, може на пиперки, може на овошти, ако сакате нешто, и се вади многу лесно семката. Ситни работи што навистина ни користат. Ова е уште кулинарски филм, многу битен. Сите јадеме варено јајца, еве начини како убаво да се става цело, па на парченца да се оддели, а тука ако сакат за мимоза салата да се оди со овако на тркалца да биде вареното јајце и така да биде послужено. Еве, еден екстра филм. Ова е многу корисно. Ова се Ова се вештачки вилици, заби. Ставаат за тие што немаат заби. А мене сега за сега заби ми фалат. Па ќе видиме како ова ќе можеме некако да го ускладиме. Меѓу другото си има и кутиичка за тоа. Многу мали вредни работи. Е, ова е многу битно. Екстра, ова е кабел што поврзува уреџај со телевизор. Значи, може мобилен телефон, може таблет, може овакво и некој друг уред. И буквално си имаш на дисплејот, фактички те од телефонот гледаш што и како, каде можеш и музика да пушташ, можеш што сакаш да гледаш и програми. Значи, многу битен кабел што го нема никаде. Така че се тоа. Ево се сега веќе, пошто сум байк фан, обожавам точак. Ми се странични нови рачки. Си ги нарачав за овако, за сега доаѓа, нели, периодот на возење точак. Ова е исто многу интересно. Ова се вентили за гуми у разни бои, флуоресцентни, за кога ќе вртат тркалата и тоа навечер дава многу добар опсјај. Поцртува во која сакаш боја во таа да ти бидат. Ова исто може да се користи и за автомобили, не е само за точак. Ова е исто поврзано со автомобил. Многу битна работа. Значи, странично на ретровизорите на колите се поставуваат, за да може да ги заштитат стаклата и за да може да имаат заштита од дожд и од магла. Исто многу интересен производ. Ова е исто за велосипед. Предно и задно светло се полнат, ми се чини дека се, еве, имаат кабел за полнење. Само да видите како изгледаат. Еве, ова е задното светло, црвено свети. Ова е предното светло, свети бело, многу добро. Уште што имам да ви покажам, интересно. При крај сме со видеото, еве, ова е исто многу интересен производ за чистење на кожата на рибата. Значи, многу квалитетно чисти. И тука некаде, отприлика, завршуваме. Ова е исто чистач за очила. Еве, вака ќе ги ставиш. Се стават на очилата и ги чистат. Значи, и ова е многу добар тип, екстра. Ова е долг полнач за повеќе врсти на мобилни. И кажи речи, тоа е. Тоа е Тему, супер, нарачувајте, значи, што сакате. Тоа брзо доаѓа до испорака, не чекате многу, десетина дена. Одлична е, овакво